Тука сум. Дојдов. Ме повикавте и дојдов. Ама знаете, јас не се задржувам многу. Јас имам дете, ме чека моето дете дома. Мојата Марија, мојата слатка ќеркичка. И треба да отидам да ѝ направам појадок, да ја спремам за на училиште и таа да отиде да биде среќна, јас да испеам една песничка. Знаете, кажете ми што и да треба, јас побрзо да биде, само да одам да си го видам моето детенце. Едвај чекам кога ќе се врати од училиште, кога ќе ми каже: „Ќеркичке моја мила, златна моја.“ Знаете, кажете ми, кажете ми побрзо, затоа што навистина немам време, немам време. Молам? Што зборувате вие? Навистина, што зборувате вие? Јас имам ќерка. Вие не разбирате. Јас имам ќерка. Јас не знам што е со вас. Што ми зборувате? Какви се овие глупости? Што се замислувате вие? Ве молам, ве молам. Сакам да си видам. Еве, знаете, сега ќе дојде од онаа врата, ќе дојде и ќе ми рече: „Мамо, јас тебе многу те сакам.“ Ќе дојде силно, ќе ме прегрне, ќе ме гушне. Ве молам, ве молам, оставете ме. Оставете ме, сакам да си ја видам ќерка ми. Оставете ме. Ве молам.